Ден на детето, првата детска амбасада Меѓаши со конференција во која говорници се најмладите. Децата укажаа на проблемите со кои се соочуваат нивните врсници. Побараа институциите сериозно да се заземат и да им помогнат на оние кои се оставени без социјална заштита, надвор од образовниот процес и се постојано малтретирани и дискриминирани. Децата на улица се соочуваат со проблеми како несоодветна социјална, економска и здравствена заштита, најчесто немаат идентитет и живеат во неповолни услови за живот. Многу од децата изјавиле дека се жртви на насилство, но и дека понекогаш тие го вршат истото. Сметаме дека насилството кое го врши одредена група на деца потекнува од домашното воспитување на родителите, како и влијанието на врсниците и училиштето. Мора да се погрижиме дискриминацијата да ја елиминираме и да останеме сите еднакви, бидејќи ги имаме истите права, без разлика на пол, вера, финансиска состојба или слично.